Pas ndarjes së Maqedonisë nga Pakoja me Shqipërinë, asgjë rëndësishme nuk do të ndodhë, siguroni zyrtari I lartë nga radhët e VMRO DPMNE-s Ilija Dimovski në emisionin Klik Plus në TV21. Sipas tij, vendet e Ballkanit së Bashku do të antarsohen në Bashkimin Evropian. Zëçlenuvanje të formalno I celosno në državjet e od Zapadni od Balkan. Kështë se sluqi 30. Se sluqi, ne, ne, nema se sluqi 2030, ne se lažeme, no kështë se sluqi zajedno. Mislim neka, во овој момент треба да бидеме искрени дека во Европската Унија апсолутно нема расположение за продолжување со проширувањето. Не е расположена за проширување. Дури понекогаш се помислувам дека уживаат со кавгите на Балканот, заради тоа што не се тие тие кои што го одложуваат приближувањето, туку има некој таму на Балканот виновен. Во тие нели неразбраните така, во тие неразбраните народ. Дерисаш Шqipëria и филој негоциатат, кryeministri Mickoski paralajmëroi се до тју дргој летер крерave të BE-s, gjë që duhet të kuptojë si një hap I pushtetit në situatë kur Maqedonia mbeti në dhomën e pritjes, ndërsa opinioni kërkoi përgjigje se çfarë do të ndërmerret për vazhdimin e rrugës drejt BE-s. Sipas profesorit Gordan Georgiev, kjo letër nuk do të ndryshojë asgjë. Kjo pismo ništa nema promjenu, osobeno ako dobijeme nazad pismo во кое што ќе се каже ние не можеме ништо да направиме, нешто на линија на фон на изјавата на министерката на външните работи на Германија, кое што рече. И јас сум за консензус минус еден, ама тоа не може во моментот и тоа е тоа. Не знам што би добила оваа влада тоа. Аналисти и политик Газмен Дајдини рикутој се пас кthimit të Mickoskit nga Brukseli, ai megjithatë ka ndërruar mendje, duke thënë se ende po mendohet nëse ta dërgoj këtë letër. Sa I përket letrës, ai është në të njëjtën linjë me Georgievin, se dhe përgjigja e kësaj letre, në rast se dërgohet, do të jetë formalitet. Имаше мало ретирирање, веројатно така го сфати во смисла на писмото, затоа што сепак се случи Берлинската средба, сепак има најава нели за посета на председател на Европската комисија фон дер Лајен во Македонија. Да, се слагам, ако пратиме писмо, ќе добиеме или формално писмо, или тоа писмо ќе закасне доста. Ама ќе добиеме некоја формула која со одговор кој веќе го имаме слушното и веројатно тоа писмо ќе треба да нашето писмо ќе треба малце и да се отвори во смисла и на дебата и да видиме ние што ќе пратиме во тоа писмо. Кryeministri Mickoski сод на пјутен са до та дргој летрен, у шкурт се до та прес, дhe се нук дует та шпејтојн ме вендимет.